Нови четири анализи денеска објави ВМРО-ДПМНЕ за увезени зеленчук и пиперки, за кои тие тврдат дека содржеле пестициди во количина опасна по здравјето на луѓето. И вчера, како и денеска, побараа оставки од директорот на Агенцијата за храни и ветерина Никол Чебабовски, како и министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Јасен доказ дека во промет е пуштен зеленчук кој е крајно небезбеден и отровен. И наместо веднаш да се реагира, Агенцијата за храна и ветеринарство праќа паушални соопштенија и се обидува да ја замајува јавноста. Чиј бил интересот и колку може да биде забегана една влада свесно да пушта граѓаните да јадат небезбедна и отровна храна? Власта е најодговорна за тоа што денеска граѓаните конзумираат штетна храна. И оваа тема не познава ниту верска, етничка, а најмалку политичка припадност. Ова е тема ги засега сите подеднакво, од најмалите до највозрасните. Николовски и Бабовски се главните виновници за овој голем скандал. Им порачувам на Агенцијата за храна и ветеринарство и Министерството за земјоделство, наместо да демантираат, веднаш да реагираат, а Бабовски и Николовски да си поднесат неповикливи оставки од своите позиции.